Денеска православните христијани го слават култот кон Света Петка, позната како заштитничка на жените. Иако за многумина овој празник е еден од позначајните, мал е бројот на граѓани кои точно се запознаени со библиското житие за нејзиното дело и постоење. Светата православна црква празнува три личности со исто име, Петка на македонски, односно Параскева на грчки, поради што во народот се мешаат или пак се мисли дека се работи за иста личност. Првата Света Петка Параскева се нарекува Света Петка Римјанка. Со нејзините чуда, со нејзината вера, со нејзината трпеливост приведува кон Христа и цареви и управители и на крајот во 120-та година по раѓањето Христово во вториот век, маченички загинува од царот, односно управителот Тараси, кој што ја сече главата. Многумина луѓето знаат да го злоупотребат тоа, кога ќе сонуваат на сон жена во црно и да речат: „Ми се јави Света Петка.“ Тука знае ѓаволот да се подигрува и да ги заплашува и застрашува луѓето. Сепак Света Параскева е светителка која што пребива во Небесната црква, која што секому кој што и се моли и му дава и утеха и помош и исцеление. Утре пак се чествува споменот на светецот Пантелемон, доста значаен и традиционално со години наназад прославуван од верниците од Кочанскиот регион. Во чест на празникот на истоимениот манастир во село Пантелеј ќе се отслужи света архиерејска литургија, на која ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички Иларион. Светата православна црква, значи, утре го чествува споменот на светиот Пантелемон, еден голем светител со многу развиен култ овде во нашите краишта. Посебно знаете, нели, дека на него е посветен манастирскиот комплекс во село Пантелеј, каде што веќе голем број на верници се упатени таму на вечерна богослужба, а најавено, нели, утредента ќе се отслужи света божествена литургија, на која што ќе чиноначалствува неговото високопреосвештенство митрополитот Брегалнички Иларион, во сослужение со повеќе свештеници, нели, од Брегалничката епархија, како, нели, што ќе има литургија, света божествена литургија во манастирот Пантелемон. Сите оние што не можат да се упатат, ги покануваме, нели, во храмот во Кочани, посветен на светиот великомаченик Ѓорѓи, каде што исто ќе се отслужи празнична утрена со света божествена литургија. Во чест на светите Параскева и Пантелемон денеска и утре света божествена литургија ќе се отслужи и во Кочанскиот храм Свети Георги.